Te ha colpito bene la chance al buon nazionale di tutti i gurtli, se ci chiedi se la tua vita è Da, dopo sul corso di Lanza Macedonia, avevo via e calificati. E quest'anno di gara che ho vedere che io questo sono dopo un vabbè, e non vi grazie un po' a tutto il settore. E voi? Sto oggi qua, sono qui, perché non c'è un modo per fare di vostra. Da, da, io ma non c'è... Ora su me voi invece di gara che... Помеќе со Грузија во краток временски интервал, некој играч на Путин не достига во состав за првиот меч, може ли Македонија да биде? А зашо да не? Ние сме млади и треба да дадеме се од себе, може и пикетаме. Не ја мислам дека може. Вина ли си од тоа шанса што си повикам во овој состав? Да, нормално секој млад играч бил задоволен и ако е повикан за репрезентација, јас за себе само сум многу задоволен. Ни гор дека на овие години играм за сениори. Сениор. Севко, во Македонија може ли да мене во ова група и да ја возьме на пласман за Па, рано со вакви многу играчи повредени, мислам дека не се тешко да видам, а така што да